Граѓанското здружение на текстилни и кожарски работници од Штип Тивко мнозинство денес упати апел до надлежните институции да се зафатат со решавање на проблемот со неколку месечното неисплаќање на плати во компанијата Кадороото во Крива Паланка и зона Триково Виница, каде вработените штрекуваат. 250 работници од текстилната компанија зона Триково Виница од вчера штрекуваат заради неисплатени 8 заостанати плати, а вкупно три компании, наведените две во Виница и Крива Паланка и Нена Фешан во Штип, на над 500 вработени им должат плати во вкупен износ од околу половина милион евра. Како што кажуваат самите работници, дека ниеден инспектор не бил пуштен внатре во самата фабрика да изврши инспекцијски надзор. Значи, секој инспектор што дошол до фабриката се вратил назад. Значи, не му било овозможен пристап. Затоа ги повикувам институциите да бидат после, поготово УИАПа, каде што еден денар плата е поминато, трудовата инспекција, ја повикуваме да извршат воредни инспекцијски надзори за да може да се констатира целата состојба со овие вработени. Со цел да се подигне свеста за правата кои како текстилни работници ги имаат сите вработени во текстилните компании, Сдружението Тивко мнозинство соработува со Хелсиншкиот комитет, а годинава соработката се засилува со имплементација на проектот Правно зајакнување на текстилните работнички за самозастапување. Крајната цел е да ја подигнеме свеста кај текстилните работнички околу нивните човекови права со акцент на работничките права и заштитата од дискриминација, да им ги представиме заштитните механизми кои што стојат на располагање и да ги мотивираме текстилните работнички да ги пријавуваат своите проблеми, односно на некој начин да пробаме да вратиме нивната доверба во институциите на системот. Хелсиншкиот комитет и Сдружението Тивко мнозинство нуди бесплатна правна помош на текстилните работници секој работен ден од 16 до 20 часот во просториите на Сдружението. Ова Сдружение деновиве беше цел на вандализам, втор во последните неколку месеци. Овој напад нема да не обесхрабри да продолжиме со проектите за заштита на работничките права, велат од Тивко мнозинство. Тие фрлени камења ги сваќаме само како каменување по гнетениот работник од индустрија која е позната по прекршувањето на човековите и работничките права, со плата најниска во Република Македонија. Освен поединечна заштита на правата на вработените во текстилните компании, од Хелсиншкиот комитет сметаат дека треба да се работи на системско решавање, односно вклучување на текстилните работнички во преговорите при носење на закони и политики кои се однесуваат на нивната работа, со крајна цел да се подигне нивниот социјален и обштествен статус.